По неколкудневните прослави и збогувањето со средношколските клупи, за матурантите сега почнува најважниот дел, полагањето на државната матура. Испитите стартуваат од 6 јуни, а велат дека и покрај тремата подготвени се успешно да го заокружат овој дел од образованието. По матурата, дел од нив планираат да се запишат на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Да, сега веќе полека, ама сигурно да. На 6.11. македонски, англиски јазик и после тоа другите екстерни предмети. Па, сѐ уште не сум почнал да читам, да учам, но ете, ќе го спотерам и тоа. Па, планирам да се запишувам на факултет и тоа. После матура, факултет и дефектолог. Од секторот за образование при општина Штип велат дека најголем интерес матурантите покажале за полагање на државна матура. Велат дека предноста на државната матура е тоа што нуди можност матурантите да се запишат на повеќе факултети во државата, додека државната стручна и државната уметничка матура имаат насока само кон факултетите кои што се соодветни на средното стручно образование. Доколку сакаат да полагаат матура и да го комплетираат, односно да го продолжат своето образование и понатаму. Меѓутоа, без државна матура не може да се продолжи, односно некаков вид на државна матура на некои од факултетите во државата. Интересот за државната матура е навистина голем, меѓутоа предноста е тоа што таа матура кога се положи, учениците имаат прооднос на повеќе факултети во нашата држава, додека кога се полага државна стручна матура, се насочуваат на оние факултети кои што се соодветни на нивното средно стручно образование кое го имаат завршено, а исто така се однесува тоа и на државната уметничка матура, која што значи можност на учениците да го продолжат школувањето на факултетите од областа на уметноста. Додека училишната матура има само сертификативна улога, тоа значи дека учениците добиваат сертификати, односно потврда дека со завршувањето на средното образование се стекнале со одредени вештини и дека тие вештини ќе можат да ги понудат на пазарот на трудот. Инаку, според информациите, над 500 матуранти ќе полагаат матура во просториите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Најголем дел, односно 372, ќе полагаат државна матура. Државна стручна матура избрале 15 ученика, додека уметничка 33, а училишна 38 ученика.